Почитувани, добар ден. Ги следите вестите на Канал 8. Почна собирањето на сламата од оризовите полиња во Кочанско и нејзино складирање во пречистителната станица за отпадни води. Од комуналното предпријатие Водовод вела дека тоа е една од мерките да се спречи палењето на сламата по жетвата и да се намали загадувањето на воздухот. Комуналното предпријатие Водовод од Кочани почна да ја собира сламата од оризовите полиња како една од мерките за спречување на нејзиното палење и загадувањето на воздухот. Сламата се складира во пречистителната станица за отпадни води кај Мојанци, каде по преработката ќе се добие компост, односно природно ѓубриво за земјоделските површини. Предпријатието склучува договори со поголем број земјоделци, со што добива согласност механизацијата да влегува во нивите, да ја балира сламата и да ја транспортира за потребите на пречистителната станица. Оваа година е како пилот проект, ние треба да собереме од 40 до 60 000 бали за оваа сезона, за да почнеме од самата фабрика, бидејќи единствена таков вид на пречистителна станица во Македонија, кој што ќе има и готов производ, а тоа е компостот. За компостот ни е потребна таа слама. Оваа година ќе биде пилот проект да видиме каков компост ќе можеме да извадиме, во колкави количини, за да можеме после истиот да го понудиме на земјоделците, за да можат да го поставуваат на самите ниви со цел да ја даде поголем род. Тој компост имаме дадено рецепт за истиот како да го правиме. Намената ќе биде за оризовите полиња, инаку ние на дневна база создаваме околу 16 до 17 метри кубни тиња, а заедно кога ќе се измеша со самата слама, ќе дојдеме некаде до 26 метри кубни готов компост, кој што после ќе можеме дневно думам, значи што ќе можеме после да го понудиме на самите земјоделци. Според Киров, пречистителната станица за отпадни води е единствен таков капацитет во државата, кој освен филтрирањето на водата од фекалната канализација, произведува и компост како готов производ. Во пилот проектот е предвидено компостот да им се понуди бесплатно на земјоделците за да ги нагјубрат нивите, а нивна обврска е да обезбедат слама по завршувањето на наредната жетвена сезона. Собирањето и компостирањето на сламата е една од мерките за заштита на животната средина, бидејќи земјоделците ги палат остатоците од жетвата на оризот, со што освен штетните материи од чадот, се уништуваат и хранливите материи во почвата. Според стручните пресметки, од жетвата на оризот се добиваат околу 4,5 тони слама по хектар, при што во сточарството годишно се искористуваат околу 8,5 тони, а остатокот од над 11,000 тони е слободна биомаса. Податоците се однесуваат на површини од околу 3000 хектари засејани со ориз. Со најавите за нивно зголемување, пропорционално ќе порасне и количината на биомасата, што останува на нивите после секоја жетва. Нови спортски и детски игралишта ќе гради Општина Кочани во градот и во селата Градовци, Тракање и Прибачево. Подготовките за почеток на градежните работи се во тек, односно тече рокот за избор на изведувачот, пошто ќе почнат и работите на терен. Согласно програмата за уредување на градежното земјиште на Општина Кочани за оваа година, објавени се тендерските постапки за изградба и оградување на спортските и на детските игралишта. Проценетата вредност на договорот за јавна набавка за спортските игралишта изнесува 2 милиони и 300 000 денари, додека за детските се планирани 3 милиони и 700 000 денари, при што е вклучен данокот на додадена вредност. По завршувањето на тендерската постапка и изборот на најповолните изведувачи, тие ќе работат на реконструкција на спортското игралиште што се наоѓа во близина на училишната зграда во селото Градовци. Се планира игралиштето да биде асфалтирано и оградено, а ограда ќе се постави и на спортските игралишта во селата Прибачево и Тракање. Исто така, терените ќе бидат подобрени со функционални елементи, односно ќе бидат поставени нови стативи и кошеви. Со актуелната тендерска постапка офатена е изградба на детски игралишта на 4 локации. На улицата 1 мај е планирана изградба на игралиште со површина од 900 метри квадратни. Кај ветеринарната станица пак ќе има мала инсталација за забава на децата, а во населбата Драчевик ќе се уредува површина од 1150 метри квадратни. На влезот во селото Градовци, игралиштето ќе биде на 720 метри квадратни. Детските игралишта ќе бидат поплочени со бехатон плочки, а ќе добијат и реквизити и урбана опрема. Исто така ќе бидат хортикултурно уредени и облагородени со млади садници.
Изградбата на детските и спортските игралишта беше одложена два пати поради неуспешно завршена јавна набавка, бидејќи изведувачите не појавиле интерес, односно немало интерес од страна на изведувачите и нивните понуди не се вклупувале во проценетата вредност за реализација на предвидените работи. Од тие причини Советот на Обштината донесе одлука за зголемување на планираните финансиски средства. Рокот за поднесување понуди за изведувач на детските игралишта трае до 15 ноември, а на спортските до 20 ноември годинава. Во фаза на реконструкција и реновирање се учелниците во кои учат учениците од основното училиште Малина Попиванова. Со обновата на подовите, клупите и дзидовите, внатрешноста на учелниците ќе добие комплетно нов лик. Наскоро ќе започне реконструкцијата и на училишната спортска сала. Освен завршеното реновирање на тоалетите, основното училиште Малина Попиванова и во својата внатрешност доби комплетно нов лик. Реконструкцијата на учелниците е во тек. Се работи на обнова на клупите, подот како и дзидовите, информира раководството на училишната установа, откаде што додаваат и за промена на осветлувањето во учелниците со лед светилки. За целата реконструкција помагаат и родителите на учениците, велат од училиштето. Веќе ги менеме плотните на клупите, вршиме стругање на паркетот и исто така и лакирање. Значи тоа е сето од нашиот буџет и постепено, значи до мислам дека до крајот на новата година или барем почетокот на новата на полугодието ќе бидат сите училници веќе во како да кажам, во ново руво, значи сите комплетно сменети со иверица, плотни да клупите и сите ученици ќе бидат стругани, бидејќи многу одамна не се, паркетот беше во многу лоша состојба, затоа сега со наши сили, благодарение и на пријатели, благодарение и на самите наставници кои се грижат и самите учествуваат во реновирањето на училниците. Значи, сакам да кажам и ми е посебно задоволство, бидејќи кога ги правиме клупите, кога ги монтираме, ние ги работиме од наша страна, значи од вработените и самите наставници и наставнички, да не ми замерат, се вклучени во тоа, бидејќи тие самите ги бојодисуваат железниот дел од клупите. Постепено ќе се бојодисуваат и самите училници, исто така, веќе самите наставници со родителите работат на тоа за набавка на передиња или било што, која помош, самите родители што се сакаат да се вклучат во самото премување на учениците е нивна желба, значи не е, самиот поттик го даваат родителите и сум многу благодарен на сите родители што се вклучени и што сакаат, значи нивните деца, знаејќи ја нашата мок финансиска, колку можеме да помогнеме во училиштето, ние максимално се трудиме да ги обезбедиме учениците, да ги спремаме за да децата имаат што по квалитета настава, знаејќи дека колку е подобро и ќе биде буквално, значи како што велиме, нели училиштето ќе биде нашиот втор дом. После тоа, значи, ќе се мени и осветлувањето, сакам да кажа, значи, ќе се тргне старото осветлување, ќе се ставе лед осветлување и со тоа, значи, и одиме веќе напред и со тоа само ќе имаме и заштеда на електричната енергија. Училиштето ќе добие и сензорна соба, која ќе биде наменета за учениците со посебни потреби од ово училиште. Иако тие имаат своја училница, сепак потребно е и сензорна соба за нивен целосен удобен престој во училишната установа. Меѓу другото, ќе бидат насликани и слики од страна на уметници, кои може да се вклучат во реновирањето и разубавувањето на училниците. Од раководството на училиштето информираа и за реконструкција на училишната спортска сала наскоро. Милијана Павловска, најчитан домашен автор меѓу младите за 2019 година, во посета на сајмот на книгата во библиотеката Искра. Таа упати пораки до младите автори кои доправа започнуваат да пишуваат свои дела. Најчитаниот и актуелен домашен автор кај читателската публика во државата во посета на Кочанската библиотека Искра на отворањето на 14-тиот сајм на книгата во Кочани. Милијана Павловска, домашна писателка и со своите романи најчитана меѓу младите, но и возрасните читатели, во своите книги обработува современи теми. Таа се представи во библиотеката Искра и упати порака до младите автори кои зачекоруваат во водите на пишувањето.
по жанрот се драма, љубавни романи, драма, каде што секој се пронаоѓа. Многу се богати со содржина, со ликови, со меѓусебни комуникации помеѓу ликовите, контакти, разговори, има многу диалог, значи немам празни одови, се е действие, брзо се читат и затоа луѓето толку многу ги сакаат. Па тематиката е иста, семејството мене ме интересира. Јас веќе завршив со пишување, имам уште три романи за издавање. Заклучно со март 2021, бидејќи по два годишно издавам и доста е. Се испразнив затоа што за кратко време, од 7 години, јас напишав 15 романи. Тоа е навистина голема продукција и едноставно се изморив, се испразнив со други зборови, за да нема повторување. Човек треба да знае секогаш кога е на врвот да престане. До младите автори да не се откажуваат ако доживеат прв неуспех, а носат во себе некој порив, да продолжат да пишуваат. Човек со работа се созрева, се кали и станува се подобар и подобар. За разлика од младите, јас почнав на возрастни години да пишувам, на 55 години напишав прва песна, која се викаше Пат, и со неа освоив прва награда на литературен конкурс на литературни творци, просветни работници. И од тогаш како да ми се отворија патиштата. Инаку сајмот на книгата во Кочани беше отворен на 4-ти, а ќе трае до 9-ти ноември. Книги се нудат од 15 реномирани издавачки куќи и граѓаните кои сакаат да ја подноват својата домашна библиотека со нова книга, може да го посетат сајмот и да си купат добра книга по сајмски цени. Вечерна богослужба и златоустова литургија по повод храмовата слава на црквата Свети Димитрий во Зрновци ќе бидат одслужени на 7 и 8 ноември, кога се чествува патронот и заштитникот на оваа општина. Од црковниот одбор при храмот со покана до сите верници да учествуваат во заедничката молитва и литургија. Поради неколкугодишната реконструкција и фреско живописувањето, црквата ќе биде преосветена од страна на надлежниот митрополит Иларион. Црковниот храм посветен на Свети Димитрий во Зрновци на 7 и 8 ноември го одбележува верскиот празник Митровден, посветен на Светиот Димитрий Солунски. По тој повод во Зрновци се планираат неколку активности со кои црквата посветена на овој светител ќе го одбележи патрониот празник и храмовата слава. Црковниот одбор на чело со парохискиот свештеник Лазар Коцев ги вршат последните подготовки пред вечерната богослужба и златоустовата литургија, со која ќе чиј началство во митрополитот Брегалнички Иларион и свештеници од Брегалничката епархија. Воедно, поради неколкугодишната реконструкција и фреско живописување, црквата ќе биде преосветена. Кој секоја година црковното настојателство при храмот Свети Вирко Маченик Димитри во Зрновци заедно со Обштината организира заедничка свеченост и празнување на патронот. Со празнувањето почнуваме во четврток, во очи празникот, значи, со вечерна богослужба од 17 часот. По богослужбата традиционално имаме за верниот народ подготвено трпеза на љубов, односно за заедничка вечера. Во петок, на сам ден Митровден, на 8 ноември, почнуваме со богослужение утринско во 7 часот, потоа во 8 часот почнуваме со литургијата, односно пречекот на нашиот надлежен митрополит Брегалнички, господин Иларион. Света Златоустова литургија, потоа, како што налагаат црковните традиции, ќе имаме водосвет, кревање на славскиот колач и потоа пак ќе имаме заедничка трапеза на љубов, односно ручек за сите верници присутни во храмот. По повод Митровден оваа година ќе имаме и преосветување на храмот, затоа што храмот последниве неколку години претрпи и внатрешна и надворешна реконструкција. Имаме нов фрескопис, имаме нов под на патот и уште многу други работи и како што налагаат црковните канони, редно е и да ја преосветиме црквата. Сето тоа е надлежност нели на архиереј, затоа и надлежниот митрополит Брегалнички господин Иларион
ќе имаме таа чест заедно да богослужиме и да ја збогати и разубави молитвената атмосфера за време на Митровден. За време на заедничката трпеза поканети за учество се и фолклористите на фолклорниот ансамбл Љупче Сандов од Оризари, кои што дополнително ќе разубават празничната атмосфера. Освен од црквата и од општината ги повикуваат сите граѓани достојно да го прослават патрониот празник на општина Зрновци, посветена на нејзиниот заштитник светиот великомаченик Димитри. Инаку црквата посветена на овој светител е градена во средината на 19-тиот век и е богата со фреско живопис и икони кои се ставени под заштита на државата, а во богатата манастирска библиотека се наоѓаат вредни црковни книги постари и од 100 години. Следова информацијата од спортот. Екипите од генерациите 2006 и 2007 на Футбол Старс продолжуваат успешниот настап во првенствата на јуниорската и детската лига. Во моментот тие се на првите позиции на табелите, откако во последното коло ги совладаа фаворитите во своите возрастни категории. Екипите на фудбалската школа Футбол Старс без пречки продолжуваат со успешен настап во младинската и детската лига, остварувајќи ја серијата победи со која заслужено се ноѓаат на врвот на табелата. Во рамки на седмото коло во првенството на регионалната југоисточна лига за јуниори, момчињата од генерацијата 2006 на домашен терен ја пречекаа силната екипа на Академија Пандев од Струмица и ја победија со 2:0. Иако резултатот не е толку убедлив, сепак според прикажаната игра, реално можеше да се очекува далеку повисока гол разлика во корист на нашите фудбалери. Од управата на клубот искажуваат задоволство што екипата се консолидира и игра се подобро, поради што се очекува и да остане на врвот на табелата. Победата на Футбол Старс на седбата против Академија Пандев ја донесоа стрелците на головите Николче Ефремов и Дејвид Иванов. Слично на своите постари колеги и помладите фудбалери на Футбол Старс продолжуваат со успех во детската лига. Дербито на колото се играше во Македонска Каменица, каде гостите од Кочани забележаа победи. Генерацијата 2007 на Футбол Старс остана единствена непоразена екипа во лигата, откако го совлада тимот на Рударите со 7:3. Со тоа го задржува првото место и е со најголеми шанси да остане шампион на првенството. Успех против Каменица Саса забележа и генерацијата 2009, која ги победи своите врсници со 7:0. Единствен пораз имаа најмладите фудбалери од генерацијата 2011, кои загубија од домакините од Каменица со 4:1. Почитувани, временската прогноза беше последната информација во ова издание на вестите на Канал 8. Останете понатаму со нашата програма. Довидување.